There must be 100 reasons why I shouldn't play this man's record. But right now, I can't think of any. Здравия, аз съм Асъл Парк от Индион и ова е туториал за попо. Значи, за да направите Pop Vault, най-важно ви е първо да знаете да направите Wall Run. Това може да го научите тук. После, второ най-битно ви е да ги измерите последните три чекора. Последните три чекора ви се, кай мене се десна, лева, десна. Значи, идеме десна, лева, десна на зидот. Као шо ке допреме ногата, правиме Wall Run нагоре и го користиме моментумът да се излечеме нагоре. Значи тука. Ето тука стигаме. От кога ќе стигнеме таму горе? Дой. Значи от кога ќе стигнеме горе, сме вака нешто, тука вака сидиме. Многу се ли. Значи от тука буткаме со ногата назад, со едната нога назад и влечеме со рацет. И така се префрваме од другата страна. Мислам се разбира. Едната рака ја тргаме, за да можеме да се префрлиме, не ни закачат нозете со рацете и да паднеме напред и да умреме. Значи тоа беше. Ова беше туториал за Pop Vault. Јас сум Ацо од Parkour Team Beyond. И ајде чао. Mm-hmm.